Novinari ti секој што треба да прават разлика меѓу мислење и факти и меѓу веста и коментарот. Во овој случај уредникот во најавата не смел воопшто да кажува свој став или свое мислење за одредена работа, конкретно за работа која што станува за одење на суд. Новинарот секој пат треба да води сметка за да се проверат фактите, да се проверат вестите, но никој пат тој не смее тоа да го камуфлира како еве свое мислење, да го каже како свое мислење. Доколку станува збор за уредувачки коментар или коментар на уредникот, значи доколку медиумот сака да искаже своје мислење за таа појава или за тој случај, тогаш тоа треба да се направи во соодветна рубрика. Да речеме, во телевизиите се најавува наш коментар, во печатените медиуми има рубрики коментари или анализи, и во интернет медиумите исто така има соодветни рубрики во кои што може да се искаже таквото мислење и одреден став.